Memories или Сеќавања од познатиот бродвејски мюзикл Мачки е само една од номерите со кои синоќа магистер Кристина Палија и доктор Невенка Дуковска се претставија пред штипската публика. Од останатите со својот прекрасен сопран Кристина Палија ги исполни Amazing Grace, You Raise Me Up, Imagine од познатите Битлс и Фантомот од операта, Speak Softly Love, March With Me, која своевремено ја исполни Монсерат Кабале и незаборавната номера од култниот филм Љубовна приказна. Тоа се сѐ познати мелодии од мюзикли, исто и од филмови. Ќе има друго исто од Фернандо Обрадорс, Агустин Лера. Јас пеам, да, пеев од основно школа. Па од 13, 14 години почнав така по сцените во школата и така. Средно тука во Штип, факултет во Скопје, магистратурата исто во Скопје и така. И кариерата ти продолжи. Да, натпревари, концерти, цело време има. Салата во новоотворениот мултимедијален центар беше исполнета со љубителите на овој вид на музика и секако почитувачите на Палија и Дуковска, а меѓу нив и градоначалникот примариус магистар Илчо Захариев, кој е нивен ментор, излегувајќи им во пресрет за нивни настапи надвор од Македонија, меѓу останатите и во Мароко, каде биле единствени претставници на нашата држава. Излезе една неверојатна понуда да настапиме и на сцените низ Мароко во далечната Африка и каде што ни кажа во амбасадата во Софија дека сме воопшто првите претставници кои некогаш настапиле и присуствувале таму по ваков повод. И една огромна благодарност до градоначалникот на град Штип, кој што секаде не поддржува и благодарение на него бевме и во Австрија, еве, и делумна помош голема имавме од него и за Мароко, и така да и во Мароко навистина бевме еден вид амбасадори на нашата држава, бидејќи настапивме на неколку места. Со прекрасната изведба на музичките номери од повеќе филмски наслови и арии од познати опери, магистер Кристина Палија и доктор Невенка Дуковска, познати како Дуо Грациозо, измамија овации од присутните, пошто на бис ги почестија со уште една изведба. Со програмата на Штипско културно лето за вечерва се предвидени два настани. Првиот во 20 часот во Дом на млади, каде ќе биде промовиран новиот бран македонски прозаисти, а во 21 часот на сцената на Националната установа Центар за култура Ацо Шопов, љубителите на театарската уметност ќе може да ја гледаат претставата Суд.